Вие ама сте ни дојдете на. We can change. We can always do another one. No problem. Important thing is that we have the cooperation. Just this. Actually, we had a signing ceremony also with USAID this last week. We are in between us. You don't need to be diplomatic. You can just see on the photos and then you realize yourself. Okay. No, but we have a very good cooperation with them starting, so it's fine. I'm really glad that UNDP today signed a memorandum of understanding with the Fund of Innovation and Technological Development. Already a couple of years we were working together, but decision came very naturally to expand that decision. Today's world is changing rapidly around us and no way to continue working as usual. So our cooperation, we see that that will help to bring the innovation in a different areas of development and society. What we decided that we will expand and concentrate and expand our cooperation in three main areas. In the area of environment and climate change, with a focus on air pollution and climate change, in the bringing innovations in the public sector, but we will work more on a local level, on a municipal level. And the third area will be to support youth to have the innovative solutions in dealing with the issues in the country and with development. I'm looking forward really to exciting cooperation, and in UNDP we are very happy with the expansion of this new phase of our cooperation. Навистина сум задоволен и среќен што денеска UNDP се придружува кон семејството на наши блиски партнери и поддржувачи. UNDP е седмата респектабилна меѓународна организација со која што Фондот за иновации и технолошки развој реализира, односно ја официјализира својата соработка. Се радувам и тоа што соработката не ја започнуваме денеска, туку ја продолжуваме и ја прошируваме. Можам да кажам дека досега веќе успешно соработуваме на неколку полиња, пред се во делот на животната средина, заеднички работевме еден тематски јавен повик на кој што развивме пет проекти кои што нудат решенија во делот на загадувањето на воздухот. Оваа година во заедничка соработка во рамки на програмата со самовработување помогнавме креирање на 22 стартап компании. И јас само можам да кажам дека се надевам со денешното потпишување, односно официјализирање на и формализирање на оваа соработка што имаме заедничка, дека сите овие бројки и можности понатаму ќе се развиваат и ќе се зголемуваат. Делот на социјалните иновации е доста важен, делот на примената на иновациите во јавниот сектор, особено на локално ниво, е нешто на кое што ќе се фокусираме, така што потенцијалот е тука и јас однапред се радувам на соработката што ќе има и на резултатите што ќе ги имаме во наредните месеци.